Ова беше ентузијазмот на националното шеталиште во Вашингтон, каде што повеќе од 600.000 луѓе присуствуваа на тридневниот фестивал на светската култура. The music, the food, the culture. Музиката, храната, културата, млади, стари, инвалиди во инвалидски колички, сите се собираат како едно семејство. Организиран од Фондацијата Уметност на живеење од Индија, фестивалот го организира тим од повеќе од 10.000 волонтери во период од една година. Well, this is the fourth edition of the Ова е четврто издание на Светскиот културен фестивал. Претходните два-три во Индија и еден во Германија, во Берлин. Колективно собраа речиси 6 милиони луѓе во физичка посетеност и повеќе од милијарда луѓе на интернет. Пред американскиот Капитол настапија 17.000 уметници од целиот свет на една од најголемите сцени, на која се појавија и неколку шефови на држави и политички лидери. Присутните патуваа од сите делови на САД и светот за да бидат сведоци на спектаклот. I think it's a celebration. Сметам дека тоа е прослава на љубовта, животот и промовирањето на мирот низ целиот свет. I just feel like there's so much peace and Едноставно чувствувам дека веќе има толку многу љубов и мир. И со самото присуство овде се чувствува таа енергија. And celebrating all the different countries and maybe Славењето на сите различни земји и средба со неколку други луѓе претставува уживање во овој момент каде што сите живееме во хармонија. The organizers say the purpose of the Организаторите велат дека целта на фестивалот на светската култура е преку танци, музика да се испрати порака за единство и соживот. За да сватиме дека сме едно семејство, за да донесеме култури, цивилизации за подобро разбирање. Настапите на настанот вклучуваа глобален ансамбл од 1000 гитари предводен од добитникот на Греми наградата Мики Фри и културни изведби од Јужна и Источна Азија, Африка, Америка и Блискиот Исток.